Почнуваме со топ тема на ваша страна. 460.000 неречени извршни предмети натрупани од судовите, според податоците што еве и денеска ги најдов на Правди.мк. Во Европскиот суд за човекови права 68% од предметите од Република Македонија се однесуваат на парничната и извршната постапка, а од изречените пресуди 77% беа поради повреда на правото за правично судење во разумен рок. Сето ова потоа се проследува и до извршителите. Но во купот на предмети граѓаните се жалат дека најчесто не се информирани, а за предметот што го имаат за наплата дознаваат кога ќе им стаса сумата за извршување. Таков например беше пензионерот од Скопје кој добил налог за извршување во износ од 12.439 денари за долг од само 1 денар, кој го имал кон снабдувачот со топлинска енергија Балкан Енерджи Дуел. Според налогот на пензионерот му се определувала забрана од 1/3 на пензијата, како би се наплатила сумата од 200 евра. Ова беше само еден од примерите што деновиве можевте да ги слушнете, а за жал ги има многу. Затоа вечера во топ тема на ваша страна ќе разговараме со правобранителката од Битола, Лилјана Илијаска, и ви благодариме што од Битола дојдовте за топ тема на ваша страна. Благодарам на поканата. Да, адвокатот и левичар Зоран Василевски и Весна Деловска од Комората на извршители. Добро вечер на сите. Веќе реков дека, иако беше најавено, заменик министерот Ристевски во последен момент ја откажа дебатата заради обврски во владата по расправа за реформските закони во судството. Меѓутоа, еве и без него, мислам дека оваа тема е навистина доста интересна и со оглед на многуте прашања што ги добивме од граѓаните кои што во текот на емисијата исто така ќе ги проследиме. Сепак директен повод ми беше денешното разгледување на Уставниот суд во однос на уставноста на тарифникот што го имаат извршителите, дали е тој уредно донесен, што би се рекло, или не, и Уставниот суд смета, го оспори како правен акт сето тоа и вели дека министерот прибавил мислење од Комората на извршители и дека тоа барање беше неосновано, а некако сите помисливме дека можеби тарифникот беше тој што им засмета на граѓаните, па го дадоа на Уставен суд. За почеток прилогот на Билјана Николовска во однос на сите проблеми што ги мачат граѓаните. Ден пред новата 2017 година тогашниот министер за правда Валде Џафери ја испорачал својата честитка за извршителите. Го објавил тарифникот по кој тие ќе земаат награда и ја наплаќаат од граѓаните и фирмите кои се должници на други лица. А во него се вртат не денари, туку евра, и тоа многу, од 10 до 10.000. Колкава ќе биде наградата за извршителот зависи од главниот долг. Колку е повисок, толку е повисока наградата за извршителот. Така, ако некој должел од 1 денар до 50 евра, на извршителот како награда ќе треба да му даде додатни 10 евра. Ако некој бил борчлија 200.000 евра, тогаш извршителот ќе го награди со повеќе од 2.000 евра. Но ова не е единствената давачка кон извршителот. Секој негово дејство додатно се плаќа. Например, пописот за пленувањето и продажбата на подвижни предмети. Извршителот ги наплаќа според времето за кое ќе ги заврши, 48 евра од час. Разгледувањето на подвижните предмети и недвижностите, 10 евра од час. Ако со сопствено возило дојде до местото на извршување, тогаш извршителот за патни трошоци ќе земе, исто како и пратениците, 30% од цената на литар бензин по километар. Ако побара асистенција од полиција, барањето кое го испраќа до МВР, ќе си го наплати со 3,5 евра. Денеска Уставниот суд пред себе го имаше ваквиот тарифник, но оспорен беше начинот на кој министерот го донел. Дали се консултирал со Комората на извршители или не. Судот го прифати тарифникот како уставен, оти добил доказ дека Џафери на времето побарал мислење од Комората, со што постапил законски. Оспорениот правен акт, за кој се вели дека бил без прибавено мислење од Комората на извршители, е неоснован од причина што мислењето, прибавено од Комората на извршители на Република Македонија, е доставено до Уставниот суд како доказ. Со ова се утврди дека во фаза на изготвување на оспорениот акт било прибавено мислење од Комората на извршители, како што предвидува Законот за извршување. Но токму после ваквиот тарифник повеќе не зачудува и последниот случај за кој јавноста се крена на нозе, во кој за 1 денар долг кон бек пензионер плати повеќе од 200 евра на извршител. Од Комората за извршители тврдат дека трошоците во нивните канцеларии се големи, тарифите реални. Тарифата на извршителите ја носи
министерот за правда, кој води сметка и за сите трошоци што ги имаат извршителите во канцелариите, заради тоа што извршителите имаат некаде околу 5 нешто во просек луѓе вработено по извршна канцеларија, што нормално некаде има 10 луѓе, некаде има 15 луѓе, некаде има само 1 или 2. Државата одлучи крчка промени на законот за извршители. Таму, например, менува запирки и на нивно место става сврзници. Ги менува условите за добивање звање извршител. Ама прашањето за тарифникот, ниту надоместокот за адвокатите и нотарите кои учествуваат во постапката го нема. Доверителот го тужи должникот. Кога го тужи должникот, веќе во самиот процес се накалемуваат камати. Значи, во текот на постапката се појавува нотар, се појавува адвокатско друштво. При што адвокатската услуга, например, е 5000 денари. Основниот долг е 2000 денари. Извршител ќе платиш дупло повеќе. И тука настапува веќе една параноја кај самиот должник. Државата со измените ќе се обиде да ја подобри транспарентноста во извршната постапка. За поштарот повеќе да не ги изненадува граѓаните кога ќе го донесе готовото извршно решение, без претходно било какво јавување кај должникот. Исто така, ако некој од странките или некој трет смета дека извршителот постапувал незаконски, ќе може да напише приговор до надлежниот суд како и досега. Но ако вредноста е над 10.000 евра, ќе мора да ангажира и адвокат. Во меѓувреме извршителите не мируваат. Казни за нивната работа речиси и да нема. Последната е од 2016-та. Најчесто казните се парични, а само во еден случај е одземена дозволата на еден извршител на само 3 месеци. Тие пак во бизнисот вртат милионски суми евра. Најпрофитабилниот за една година имал приходи од 600.000 евра, добивка од 270.000. За граѓанските здруженија ова е далеку од потребните промени кои ги бараат. За сега државата нема слух за стопирање на извршните постапки и нивната ревизија. Се спрема граѓански бунт за стопирање на лошите државни политики. Еве, ова се вака сублимирано проблемите кои ги мачат граѓаните во однос на извршителите. Госпоѓа Илиовска, вие сте народен правобранител и верувам дека многу граѓани имаат представки, особено во однос на овие фирми како што се БК и на Водовод. Меѓутоа, дали и вас лично некогаш ви се случило да имате проблем со извршител? И какво е ви искуството? За среќа досега не сум имала такво искуство, меѓутоа сум насобрала искуство од самото појавување на граѓаните во нашата канцеларија, во кај народни правобранител, токму за ваквите проблеми. А тие не се воопшто добри. Кои се најкарактеристичните примери? Дали е тоа неплатени сметки кон овие предпријатија што ги кажавме или еве што е најголем проблем на граѓаните? Кои суми и кои Да, најчесто се тие проблеми, да не ги заборавиме и барањата за извршување од страна на заедниците кои што стопанисуваат со зградите. Во последно време имаме извршни предмети и од тие доверители. Така да, например, последен еден граѓанин за главен долг од 9,5 денари заради закаснето плаќање на редовните сметки спрема овој стамбен сервис, дали 0105, се собрале од неколку месеци 9,5 денари. Во постапката за извршител, за извршување, беше задолжен да плати 300 евра. Значи, ова е како тој од 1 динар 200, овој 9,5 па 300. 300 евра. Меѓутоа, најголем проблем е, според народниот правобранител, неинформираноста на граѓаните дека спрема нив се веќе поведени извршни постапки. Односно дека претходно се водени судски постапки, па биле донесени извршни пресуди, правосилни пресуди кои што се потаму дадени на извршување кај извршител. И дознаваат кога ќе одат да си подигнат плата, пензија или парични средства од социјален надоместок, дека им е блокирана сметката. Госпоѓа Весна, ова е уште еден типичен пример, нели, како тој со денар, овој со 9,5, па најчесто тука се Ивана, БЕК, Водовод и слично. Меѓутоа, зошто е дозволено да се случуваат вакви работи со оглед на тоа што денеска еве го читав законот и освен што вели извршителот според законот е должен да ги извршува действијата совесно и честно, непристрасно, во согласност со уставот, тој треба да биде блиску до граѓаните. Тие треба да бидат партнери со странките. Зошто не сте блиски до граѓаните и не сте партнери со странките?
и се случува ова што се случува, можам да кажам еве највулгарно дека ве мразат граѓаните кога ќе кажем извршител. Значи нашиот апел е не одбиваме никакви средби, комората е транспарентна, отворена. Зборувам во името на сите 100 извршители во Македонија. Секогаш кога ќе се осознае дека има извршен предмет, странката, должникот да пристапи во канцеларијата. Ако веднаш пристапи во канцеларија, се договараме, дури се упатуваат и барања, странката да изнесе својата материјална состојба. Како ги известувате? Оти неинформираноста или доставата е голем проблем за граѓаните. Како што кажа госпоѓа Илиевска, не ни знаа дека има судска постапка за 9 денари. Абсурдот е тука, меѓутоа правобранителката многу добро кажа дека граѓаните осознаваат дека имаат заостанат некој долг, дури кога предметот ќе стигне кај извршител. Убаво правобранителката напомена дека тие не знаат дека во суд се водела некоја постапка против нив, односно кај некој нотар издаден платен налог, тој станал правосилен. Доставата е многу осетлива, меѓутоа во делот на одредби за судска достава од страна на нотарите е сосема различна од доставата која ја вршиме ние. Значи, согласно одредби од Закон за извршување, ние треба да направиме лична достава или да обезбедиме достава со препорачена пратка. За сметка на тоа, доставата нотарите ја вршат при 2 неуспешни обиди, ако писмото се врати известен, не побарал или непозната адреса. Третиот обид, кој веќе ќе се смета за уредна достава, тоа е објавувањето на огласна табла на суд. Тоа ретко кој мислам дека ќе му текне да отиде на суд и да ја проверува за таблата дали има тука е абсурдноста на постапувањето и тука го лоцираме проблемот. Значи нотарот први, втор обид прави, третиот обид е објавување на огласна табла, изминуваат тие 8 дена, тој платен налог станува правосилен и извршен, колеги адвокати после тоа си подготвуваат барање за извршување, предметите стигаат кај нас. Во моментот кога ќе стигнат предмети кај извршител, првиот налог кој ние го обработуваме, нормално предметот се внесува, работиме во сите во унифициран електронски систем, се внесуваат податоците и се издава налог по член 96. Со овој налог, значи, не се врши блокада на сметка. Меѓутоа, како е можно 9,5 денари да се стигне до сума од 300 евра? Можно е. Или од 1 денар на 200? Можно и тоа. Рековме дека постапката не започнува кај извршителот. Извршителот е последната алка од низа системски закони кои се применуваат да се дојде до една пресуда. Едноставно речено, кому му плаќаат од тие 300 евра и колку? Значи имаме, овде станува збор за пружател на комунална услуга кој заангажирал адвокат. Адвокатот започнува, има своји действија пред нотарот во нотарската постапка. Нотарот нормално си води процедура, си наплаќа по нивната тарифа. Откако тој платен налог ќе стане правосилен и извршен, истиот адвокат го подига од кај нотарот. Пак му плаќа граѓанинот на адвокатот? Сите овие, овде веќе се таложат трошоци, адвокат во нотарска постапка. Нотар? Повторно адвокат кој го подига? Значи завршил нотарот, адвокатот го зема од кај него. Камата? На овие трошоци не се... Добро. Немаме, на извршителските трошоци нема камата. После тоа истиот адвокат повторно прави барање, доаѓа кај нас кај извршителите. Согласно тарифа за работа на адвокатите, согласно тарифа за работа на нотарите, значи од тука излегува растењето на долгот. Извршителот наплаќа цена на администрирање, во судот се вели тоа судска такса, нотарот исто наплаќа судска такса. Вие колку наплаќате за ваков предмет од 9 или од 1 денар? Минималната такса, тоа е за администрирање, мислам дека е само еден момент. И колку е минималната, колку е максималната? Само за администрирање еден момент, сега ќе видам, јас во делот на наградата гледав дека се договаравме. Затоа што ако 4,5 евра е, значи администрирање, ова зборуваме за предмети до 50 евра. Најголемата, сега зависно од висината на побарување, од 50 до 100 евра. На граѓанинот само 4,5 евра би му наплатил извршителот? Тоа е судската такса, односно такса за администрирање се вика кај. Колку вие ќе заработите на предметов? 1200 едниот налог, овие 4,5 евра, доставата, тоа се веќе трошоци, или колку чини поштата, и награда е 6,5 евра.
6,5 евра е награда, зборувам за предмет до 5 евра, до 50 евра. Така, ова е таков предмет. Меѓутоа, Василевски, има уште многу да ве прашуваме, сега тарифата е голема, да. Кога вака ќе се разложат трошоците, граѓанинот не плаќа на еден, на тој на кој му должи 1 денар, туку плаќа и на нотар, плаќа и на адвокат, па плаќа на крајни извршител, ги плаќа сите судски такси и, како што кажа господјата, од 9 денари стануваат 300 евра. И тука е цел еден круг. Проблем да биде најден граѓанинот, проблем да му се наплати, проблем да се заврши и сето тоа. Што е за вас клучното во целиот тој круг, како 9 денари стануваат 300 евра? Клучното е прво од економски аспект, морам и тоа да го протолкувам, тоа што социоекономската состојба во Македонија е таква што прво граѓаните општо мнозинството од нив земаат оние што се вработени плати под просечната плата, а знаеме и колкав е процентот на невработени во Македонија, колкав е процентот на социјални случаи и слично. Тие луѓе се притиснати на некој начин за да имаат некаков си достоен живот, мора да се задолжуваат кај банките под хипотеки да ставаат своја недвижност и слично. Но она што во таков случај кога имате сиромашни граѓани, кога имате ситуација кога секој ден една фирма оди во стечај, се отвара друга, тоа е лошо и за доверителите, многу долгови не можат воопшто да се наплатат, а тие мора да инвестираат кај извршителот нови и нови средства. Знаете, ако не инвестираат она што е по тарифа во рок од 30 дена, може извршителот да го запре извршувањето. Она што е проблем е самиот закон. Значи, ова што разговараме за тарифата, јас можам тука да набројам, се наброја и во прилогот определени действија кои што од прв поглед се гледа дека се превисоки. Ако треба потосно ќе разговараме и за тоа. Но главен проблем е што во ваква држава, каде што социоекономската состојба е најлоша, можеби на Балканот, вие правите еден чекор на приватизација на дел од судската власт. Приватизација на дел од судската власт е приватизација на дел од вонпарничните судски оделенија кои што беа до 2007, мислам, и приватизација на, речиси целосно, приватизација на извршните оделенија од судската власт. Колку ќе платеа на судот граѓаните ако не постоеше овој круг на извршители, адвокати и нотари, ќе одеше само ќе си го платеше долгот и судската такса? Знаете каква е логиката во Македонија, кога јавното не функционира, веднаш на помош се вика приватното. И сега, еве имам тука бројка, дека до 2005 година 429.000 предмети биле заглавени во граѓанските оделенија, нели, во парнични и извршни исто. Проблем е што тоа се реши преку приватни извршителски канцеларии. Зошто да не би можел да се доекипира судот со извршители судии, и тие апсолутно доколку земаат плати на ниво на судиите и обвинителите кои што исто така имаат одговорност. Во тој случај сите овие цела оваа тарифа од 44 извршни действија можеше да биде драстично намалена и државата тука да учествува. Например, зошто извршителот да зема 20 евра за достава на судски писмена до определен должник, кога може едноставно државата спреку своите институции, поштата и слично, или судските доставувачи на писмена, тоа да го направи. Друга работа е, например, кога се излегува на терен, например, извршни действија за попис, пленидба и продажба, 48 евра од час. Да не спомнам колку треба да платат на извршител граѓаните кои што едноставно должат банкарски кредити и износот на тарифата се рачуна спрема износот на побарувањето. Тие луѓе ги ставате во должничко робство. За мене доволен показател е тоа што во последните 5 години 100 извршителски канцеларии заработиле околу 60 милиони евра, поточно тоа им се вкупни приходи, додека добивката била 23 милиони евра. И сега јас прашувам, ако се тврди дека пред донесувањето на законот успешноста за наплата на предметите била 3-4%, од он бројот што е добиен, мислам на една дебатна емисија вие тоа го кажавте. Сега е наплатата над 40%, така?
Сега логиката на поранешниот председател на комората Гордан Станковиќ, зошто уствари тој лично заработил во последните 5 години чиста заработка од 1,3 милиони евра, зошто мора да биде така? Тој вика дека едноставно тоа е резултат на успешноста на канцеларијата, добрата организираност. И јас сега прашувам, ако сега имаме незадоволство од тоа како функционира судството, дали решението е сега на судиите да им речеме ајде води го тој оддел како приватна канцеларија. Приватни суди да се. Да, че си поефикасен и че имаш плата 10 пати поголема. Да, и даеме простор да одговори на... Јас се извинувам што веднаш дојдеме на клучната поента. Да, сепак и вие сте во топ. Иначе може за тарифата да разговараме. Нотарите со утре досега колку пати досега се кратела тарифата, се намалувала. Од 2010-та, 6 или 7. И пак имате голема, да, и голема заработувачка, ако ги сублимираме вака, заработувачката не опаѓа. Извршители со колкава заработувачка, повеле. Значи системот на приватно извршување, многу ми е драго што веќе имаме соговорници колеги. Системот на приватно извршување не е за прв пат измислен во Македонија. Значи, нели се стремиме кон Европа, една од реформските задачи во делот на реформи на судството е и тоа. Имаше некаде и укинување како Словенија, примерот. Словенија е специфичен случај, функционира и тамо. Иако е во Европска унија. Значи, постојат системот на приватно извршување кој во повеќе држави е модифициран. Нашиот, да го речам, македонскиот систем, овој што сега се работи, е превземен под теркот на Холандија. Тамо се покажало како најуспешно. Сега, нели, во дебати велат каде е Холандија, каде е Македонија. Во делот на социјалната грижа, држава така социјална, точно е тоа, ние се согласуваме. Меѓутоа, по нашиот терк, по македонскиот, па некаде 90% сме и до 100% можам да кажам еднакви со систем на извршување во Бугарија, а нашиот па систем за извршување, македонскиот, е превземен како урнек за воведување и почеток на функционирање на систем на приватно извршување во Косово, Албанија и во Србија. Во делот на тарифите исто така може да зборуваме дека јас ги споменав овие соседниве држави кои работат слично на нашиот систем. Ние имаме каде најмала тарифа од другите. Во делот на награда и во целата како тогаш се остварувате заработувачката како што ја наведе Василевски толку голема, ако имате толку мали награди? Нешто не е во ред тука, значи, кога се работи. Од каде парите тогаш? Од предметите, значи многу убаво колегата кажа на почетокот дека во 2005 година имало по судските лабиринти заглавено 450.000 предмети. Во податок е за 2016, мислам, просек има некој дека во извршителските канцеларии годишно се примаат околу 120.000 предмети. Сега доаѓаме до едно прашање, колегата го кажа, зошто некои канцеларии заработуваат толку, заради тоа што имаат многу предмети. А зошто некои имаат многу предмети, а некои имаат малку предмети? Тоа е избор на доверителот. Дали има фаворизирани извршители како што имаше фаворизирани нотари во јавните предпријатија? Не би можела јас да го кажам, значи слободен избор на доверителя. Исто како вие кога би имале потреба нели да за некоја своја работа да направите ангажман на адвокат, ви имате слободен избор да се изберете адвокат. Дали комората се занимава со тоа прашање дека од 30 извршители 10 се екстра богати, а останатите 20 не можат на еден човек плата да му дадат? Во моментот на снага работиме по закон за извршување кој стапи на сила почетокот на 2017 година. Согласно одредбите од тој закон имавме за прв пат восстановување на еден систем за вонсудска наплата на долгови и систем на рамномерна распределба на предмети на пружателите на комунални услуги. По иницијатива на граѓани на Република Македонија во декември 2017 година на Уставен суд паднаа тие одредби, значи се вон сила. Во тој период, во 2017 година, значи сите пружатели на комунални услуги своите предмети ги носеа до комора на извршители, се направи електронски систем на рамномерна распределба и ние сите извршители, нели по некој ред си добивавме предмети.
тоа падна на Уставен суд. Сега со новите измени кои се во владина процедура, повторно се враќаат овие одредби, меѓутоа во делот на јавни предпријатија каде што државата има свој капитал. До сега тоа беше на некој начин користено. Користено, да. Госпожа Илиовска, она што исто така ми интересира е дека во според законот не може да се спроведе извршување врз предмети или права кои се нужно неопходни за задоволување на основните животни потреби на граѓаните, на должникот или на лицата од неговото семејство. Тука во најголем број се социјалните случаи. Меѓутоа, колку всушност има извршување кај луѓе со социјална помош и дали тоа се случува, колку вакви предмети вие имате и дали им укажувате на извршителите дека со ова практично го кршат и законот? Најголем број од представките се поднесени од социјално ранливи групи на граѓани и пензионери. Меѓутоа, заради нивната неинформираност за правата кои што ги имаат во извршната постапка, се додека не дојдат во институцијата Народен правобранител, тие воопшто не знаат што да прават. Неинформираноста нивна се ја зголемуваат наместо да ја намалуваат и самите извршители, на начин што веќе се забележува кај поголем број извршители на првиот налог за извршување или воопшто не даваат правна поука дека можат, доколку му е платен долгот, да поднесат приговор до председателот на основниот суд во рок од 3 дена, или едноставно наведуваат член 86 од Законот за извршување санкции. Па ве молам, кој тоа социјално ранлив граѓанин или пензионер го познава воопшто Законот за извршување на санкции и воопшто ќе може да ја протумачи таа одредба за да може благовремено да реагира. А што е која е таа одредба? Дека таа одредба дека на налогот за извршување имаат право на приговор во рок од 3 дена. Доколку го пропуштат, а во најголем број заради нивното непознавање на правниот систем, на правните одредби го пропуштат. Кога ќе се дојде и таква социјален случај, ние веднаш реагираме кај извршителот и укажуваме дека тој должник е на неговата трансакциона сметка прима единствено паричен надоместок од социјалната област и тогаш го советуваме должникот да поднеси потврда до извршителот кој што извршител го запира извршувањето. И до тука е во ред, меѓутоа повторно ќе повторам. Само оние граѓани кои ја познаваат институцијата Народен правобранител и каде што ќе можеме ажурно да делуваме. Меѓутоа, што со делот во износот на самите трошоци кои што самиот граѓанин треба да ги плати. Заради тоа што тука не е само главниот долг, како што рековме, тука се и низа дополнителни трошоци. И најважно, тој граѓанин треба да плати за одблокирање на неговата трансакциона сметка. Сега, во зависност од деловната политика на банките, паричниот износ кој еден социјален случај граѓани треба да го плати се најсува од 1000 до 3000 денари. А социјалната помош беше 4000 денари. Или 1200 денари. 4000 денари нешто за 4 члено семејство. Ова мора системски да се реши. Значи не може да се дозволи на банките со сопствена деловна политика да утврдуваат надоместокот кој што граѓанинот во ваквите случаеви и не треба да му биде блокирана сметката заради тоа што паричните средства од социјалната помош се иземени за извршување, повторно е приморан да ги плати тие. И кој да го тужи? Како да ги врати тие пари? Прашањето е повторно директно до вас. Имате прашање, особено во однос на социјалните случаи, ако законот вели дека не може да се спроведе врз нив. Зошто воопшто се покренува? Вака, јас ќе одговорам едно по едно, и колишката 3 прашања ми постави. Во делот кај што рековте дека нели издаваме налози, дека нема правна поука. Би сакала прв пат ова одлично е лоцирано да објасниме дека работиме во еден систем, образците по кои работиме, како ќе изгледа налогот, што ќе содржи, ги пропишува министерот за правда. Значи, тоа се образци каде што ние, освен личните податоци, име, презиме, матичен број, живеалиште,
подолу во делот на главен долг, како се пресметува камата, во делот на превземањето на действијата, кои действија се превземени, немаме можност на корекција и допишување. Меѓутоа, зашто воопшто покренувате? Што дали покренува? Зошто се покренува извршување кај лица кои што според законот велат не може да се спроведат врз предмети и лица кои што примателите на социјална помош во моментот кога не се категорија на граѓани кои што треба да бидат дадени на извршување. Значи во моментот кога извршителот ќе прими барање за извршување, нормално дека не знае некое лице дали е социјален случај или не. До пред 6 месеци, само ќе ми дозволите. До пред 6 месеци, значи ние и да се случеше блокада на сметка во банка и да пристигнаа пари. Доколку лицето не пристапи во канцеларија, ние не знаеме од каде се тие парични средства. Значи вие работите против законот, излегува. Оти не знаете дали лицето е примател на помош или не. Сега дозволете ми до пред 6 месеци. Значи така излегува. Може ли да ве тужи тој потоа? Може ли да ги тужат ли? Пред 6 месеци треба да ги тужат. Треба да ги тужат, да ги тужат затоа што незаконски работат. Немаат финансиски средства да платат. Дозволете ми само да се доискажам. Пред 6 месеци на нашата комора склучи меморандум со Министерството за труд и социјална политика. Веќе ние овозможено електронски да влегуваме во базата на податоците на тоа министерство, сега е поинаку. Веќе кога јас кога го добијам предметот по матичен број, веднаш ка влегувам и осознавам дали тоа лице е корисник на било каква помош од А што со досегашните предмети и блокирани сметки за се обидувавме, за жал нема можност да тужат, инаку многу тужби требало да стигнат. Значи ние се години наназад се обидуваме да најдеме заедничко решение со банките. Дури еден период, многу долг период, во самите образци допишувавме, кога ќе го изготвевме налогот, еден нов став во кој велевме доколку примањата на тоа лице кое се однесува налогот му се од личен доход, од пензија или од било која примател е на социјална помош, од било кој вид, овие средства да бидат изземени, односно во делот на платата и пензија, на извршителот да му се префрли само 1/3 од платата, 2/3 да останат ослободени. А вие колку земате од социјални случаи, колку и на тие од социјална помош им наплаќате според тарифникот, претпоставувам? Значи во моментот кога ќе пристапи во канцеларија, кога ќе ни донесе потврда дека е корисник на било каква социјална помош, во тој момент извршувањето прекинува. Ако не пристапил според ова што го вели правобранителката и не знаат и не се информирани и се дадени на извршување и покрај тоа што подоцна дознавате дека се социјални случаи, не им простувате си наплакате. 15 дена парите се чуваат во нашата канцеларија. Веднаш гледаме во предметот дали тоа лице, дали сме оствариле контакт со него. Зборувам за одредби на закон, значи законот ни налага доколку тоа лице видиме дека примило нашиот налог, не реагирало, 15 дена ги чуваме парите и после мора да ги распределиме. Видете се, вие имате закон, ама има и закон. Законот вели не може да се спроведе врз предмети и права на нужно неопходни за задоволување на основни животни потреби. Сосема друго е тоа, Жане. Ама не, видете сега, тоа е реалност. Кога се прави попис, значи ова што ми го цитирате сега, тоа се одредби од закон, кога се оди на попис на подвижни предмети во едно домаќинство, кои предмети се изземени и не смеат да бидат предмет на попис. А ова социјалните примања се сосема друга, да кажам, друг вид налог, сосема друга работа на извршителот. Дали можам да се вклучам? Да, повелете. Па и вие, Василевски. Да. Доколку средствата на трансакционите сметки, банките знаат и може да знаат, од 99% може да знаат, заради тоа што од Министерство за финанси се префрлуваат средства, најчесто на плати на администрацијата. Од Министерство за труд и социјална политика се префрлуваат плати по основ на наместок за социјална помош. Од Фондот за пензијско инвалидско се префрлуваат пари за пензија. Точно. Зошто Комората на извршители не направи, се оправдувате во однос на таков би бил образецот? Дали вие како не ме слушнав дека ние правевме обиди, немаме соработка со банките да ни излезе во пресата. Да вие кажете на образецот е автоматски Друга ми е напишано. поентата. Зошто во налогот за извршување првен не доставувате дека, мислам писмено до банката дека средствата доколку се по не постапува банките, го пишувавме тоа. Значи тоа веќе го применавте.
И банките не постапуваат. Значи еднаш кога расчистиме кога ке извршител ке стигнат пари од некоја сметка, извршителот не знае од банката каков е тој прилив. Заради тоа ги чуваме 15 дена, оставаме можност лицето да дојде во канцеларија, да приложи потврда од работен однос. Сега веќе влегуваме, сакам и тоа да напоменам, влегуваме во базата на Агенција за вработување. Веднаш кога гледаме дали е вработен, издаваме налог 1/3 од плата. По матичен број веднашка по годините гледаме дали е корисник на пензија. Издаваме налог 1/3 од пензија. Значи во моментот веќе почнува нешто да се раздвижува, што и нас ни ги крати, да кажам, постапката, се кратат трошоците. Значи еден извршител нема да издаде прв, втор, трет налог и едноставно да лови, да најде каде ова лице. Веќе влегуваме во тие податоци, гледаме дали е примател на социјална помош, дали е вработен, дали е пензионер. Јас само би сакал да додадам дека само тоа што вие се жалите на банките дека соработката не била како што треба, во делот на реализација на платниот промет. Во ред. Тоа е уште еден показател дека за целосно следење на како се движи предметот и наплатата на долгот, присилно извршување, несомнено дека мора да постои ако нема доброволно. Но фали тој интегрален дел. А интегралноста може да се оствари само преку државната власт, тоа е судската власт. Значи, нема да плаќаат граѓаните волкави износи на трошоци во извршување, зборувам тука и за доверителот и за должникот. Затоа што може и доверител да е физичко лице и должникот да е физичко лице. Оно што вас ви ги генерира големите приходи, стотици илјади евра, а за голем дел од скопските извршители и милиони евра, тоа е затоа што во системот, ваков како што е поставен, согласно закон, нели? Таков е законот, вие на тоа се правдате. Од сите вклучени лица во процесот, вие имате првенственост на наплата. Кога ќе почнете, не, почнувате прво да си го наплаќате својот дел, подосна доаѓа нели останатите вклучени професионалци, на крај доверителот се намирува. Прво вие да се подмирите, после доверителот. Уште нешто алармантно сакам да кажам. Значи, спроведува Централниот регистар, тоа е веќе една нова практика. Бришање од регистар на тие фирми што не поднеле годишна сметка, не се активни, со блокирани сметки и слично. Во тој случај има право извршителот, сега да не го цитирам членот, член 46, мислам беше или така нешто. Да, член 46, став 3, кој што вика дека едноставно подоа може вие да пратите трошковник до доверителот, заклучок за утврдување. Колега, укинате во декември, укинате во декември. А колку време работите? 12 години. Сега вие едноставно гледате дека од сите страни сте обколени, сега правите чекори, ајде ќе се откажеме од ова, ајде од она и пак граѓаните плаќаат волкави трошици. Тие што се заглавени во овие 12 години се остануваат заглавени. Не, има одговорност. Може ќе се смени сега и ќе важи од сега, ама тие до сега што биле. Само што ова би сакал да кажам, има одговорност и државата, значи свесно направиле волку предметите не бидат процесуирани за да го приватизираат овој дел. И приватизацијата успешно се реализира. Сега нема судскиот совет, вие сте повереници на судот, но нема судскиот совет ингеренции за именување на извршители. Лица со јавни овластувања. Значи заклучена и готова приватизацијата. Вчера имаше една дебата во која овие милиони евра кои што ги заработувате, тие ги плаќаат претежно должниците. Дури и ова сакам да го кажам, ова државата мора да го регулира. Должниците плаќаат и ДДВ на износите. За работа што не ја бараат они. Смислата на ДДВ е дека избираш ти кога купуваш во маркет и слично, како крај. Тука нема избор, те даваат на извршител. Значи многу забелешки и прашања повелат. Затоа мора цел закон да се смени, не беше лош законот од 2006. Месеци факт е дека сте работеле што сте работеле, ама 12 години граѓаните трпеле. Не велам дека трпеле. Извршителски долгови. Сакам да направиме една дистинкција, да разграничиме должници, долгот е долг. Сите сме согласни дека долгот мора да се плати.
Од друга страна имаме една ранлива категорија на граѓани на Република Македонија кои можеби не по своја вина се доведени во таа состојба, значи потребни се итно социјални мерки, некоја програма, и јас лоцирам дека решението не е во измена на законот за извршување. Па нормално дека не лоцирате во ваша корист. Не е во наша корист. Значи, системски закон е. Да дојдеме до извршувањето е последно. Значи, вие сте колега адвокат, веројатно во вашата пракса имате дека сте воделе случај 5, 6, 7 години и од позиција кога сте бранеле некој должник и во позиција кога сте се бореле за некој свој клиент да наплатите. Но јас прво испитувам, например, дали му е на должникот блокирана сметката и слично, например, да го заштитам доверителот од непотребни трошоци, например. Или нема да го храбрам мојот доверител, ајде пробај ова, ајде пробај она, тука има 46 можности по тарифа, па на крај должникот да го закопаме, а вие, тоа вас е оправдување, јас морам што добијам предмет да го работам, адвокатот не мора, може да го одбие. Од позиција на адвокат зборуваме дека ако вие донесете предмет во мојата канцеларија, вие ги диктирате правилата на игра. Значи вие со мејл мене ме насочувате. Барам извршувањето да се спроведе со попис, барам извршувањето да се спроведе со недвижност. Значи доверителот ги определува. Затоа ако е извршувањето во судот во еден интегриран систем би се ценело кога и како и каде би се постапувало. Затоа што ако може да анализираме како било во судот. Ако ги заштитиме само социјалните случаи, мора да прифатиме дека тоа е мал процент од луѓето во Македонија кои што имат финансиски проблеми. Воопшто како должници имате луѓе еден вработен во семејство, него ако му земете она што може да му се земе, нема крај. Еднаш да кажеме дека извршителот не ги зема овие пари за себе. Значи имаме главен долг, имаме камата, правобранителот спомена предмети од 95-та година, таложени камати, имаме приходи и добивка, госпоѓо. Јас ви кажав, приходите се поголеми, добивката е чиста. Имаме илјадници предмети. Значи во мојата канцеларија не работам јас, работат 10 луѓе. Значи таа канцеларија има трошоци. Имаме 10, 20, 50 илјади предмети кои се активни во работа. И сега тоа генерира трошоци. Тоа генерира плати, значи тоа е 10 луѓе, има канцеларија со 25 вработени. Не велам јас дека се заработува, неспорни се тие податоци. Па добро, ако не се заработува, нема да имате 20 вработени. Ако заработувате вие како еден судија на многу одговорна позиција, дали вие ќе сте обесхрабрени да ефикасно да ги работите овие работи? Еве, например, гинекологија им ја блокирале сметката, сега да речеме не функционира јавното здравство, ајде приватно, ако имаш пари лечи се, ако не со бабици. Таа е логиката на приватните извршители. До 2005-та функционираше само... До 2006 година, значи, постоело судско извршување. Да. Вчера на една дебата голема, на исто на оваа тема. Колега ваш, сегашен адвокат, поранешен судија, извршен, кажа еден податок, дека во Скопје имало 6 извршни судии. Секој извршен судија имал во просек 100.000 предмети. Меѓутоа, еден извршен судија имал една дактилографка. Уствари, затоа се наталожени тие 500.000. Тоа за да се приватизира. Да одиме и во други делови. Дали ова што го спомнавте вие? Дали граѓаните многу се жалат на тоа што на јавните предпријатија мора да ми ги платат каматите, па се наталожуваат камата на камата. Она што се прави плаќање камати на камати автоматско не престанува течењето на каматите по сила на закон, туку тие го достигнуваат и го наголемуваат износот. Например, ако те тужи компанија со долг од 100 евра, максимум може да платиш 100 евра камати. Значи, нема правна предвидливост. Нема правна предвидливост. Дали како правообранителство сте упатиле барање на правна предвидливост, затоа што во случаите нема такво нешто? Народен правобранител дека поведе иницијатива за измени на законот за даноци и даночната постапка во насока да кога каматата го достигне главниот долг, таа да престане да тече. Значи, тоа е едно од решенијата и во постапката за извршување за намалување на трошоците на самите граѓани. Меѓутоа, став е на народниот правобранител дека системот не е во ред. Доколку граѓанинот навремено биде известен, значи неспорно доставата да биде, дека има долг кој што треба да го наплати, тој нема да биде изложен ни на адвокатски трошоци, ни на нотарски, ни на извршители. Ниту пак каматите ке му. Тоа е една.
Второ, зошто се поставува логично прашањето, зошто и јавните предпријатија, иако во својата организациона структура имаат правници, дури некои поголемите предпријатија имаат и цели сектори на правна служба, зошто да ангажираат адвокати за водење на сите овие постапки? Адвокати, нотари и извршители, затоа што кога ги правевме и анализите колку се збогатиле нотарите, па и некои адвокати, увидовме дека имаат се сврзани со одредени јавни предпријатија, тука ги добиваат налозите. Меѓутоа, во последните години во системот испаѓа дека правниците вработени во јавните предпријатија што прават? Административни работи, решаваат само право од работен однос на вработените. Зошто тие луѓе да не се искористат како што биле искористувани пред години наназад? Се ние да не заборавиме, согласно Уставот, ние сме социјална држава. Значи, ние на граѓаните треба да му гарантираме социјална правда. А вака, посебно во областа на извршувањето, далеку сме од тоа да му гарантираме и да му овозможуваме на граѓаните социјална правда. Дали во однос на процесните трошоци имате заложба за намалување или за утврдување на тие трошоци, односно да не бидат 10.000, да бидат 2.500 и да бидат фиксни во однос на трошоците. Значи или да се пропишат фиксни трошоци, затоа што тука во тарифникот имаме од до и зависно од услугите. Нормално, мислам, основна функција и надлежност на народниот правобранител е да ги заштитува човековите права и да овозможи во системот да се воведуваат закони кои што ќе се во интерес на граѓаните, а не на нивна штета. Василевски, дали мислите дека тоа можно, например, ако Ивана ве тужи за 10.000 денари да сме максимум на име на трошоци да се плати 2.500 денари за целиот процес, зборам, на наплата. Оти ова што го велите, приватизацијата доведува до зголемување на трошоците за граѓаните. Ако тие имаат фиксни трошоци, да наплата од 1 денар и тој ќе го врати денарот, може нема да биде денар, ќе бидат 5 денари, ама нема да бидат 200 евра, ако се смени тој систем. Видите, действие како действие не секогаш бара поголем труд и напор, ако е износот не знам колку поголем или да се соберат кумулативно 6 сметки или повеќе сметки, да се соберат неколку сметки кај истиот должник, па тогаш тој да биде. Тоа е дополнителен проблем што тие комунални услуги така лесно стигаат тие налози пред извршител, делот на судска постапка едноставно од не знам кои причини се прескокна. Она што сакам јас да кажем е дека мора да се има предвид, сега тука се спомнаа дека во постапката учествуваат како еднакво парче да делат адвокатите, извршителите и нотарите, мора да се разграничат работите. Адвокатите постоеле уште во времето на бившата југословенска држава. Но оно што вие спомнавте, да, тогаш јавните предпријатија си има развиени правни сектори кои што ги терат и работи. Сега и самите приватни компании одат на тоа да имат помалку вработени, а се договараат со адвокатот, ако има наплата доверителот, ќе има наплата и адвокатот. Многу адвокати водат постапки, јас лично сум водел, каде што ако нема доверителна наплата, немате ни вие наплата. Она што е проблем е што нотарите и извршителите се заштитени со тоа што вие сте во моментов 100 извршители и не може да бидете 4000 или 2000 или 1000 адвокати, лица како што се адвокатите, исто и нотарите. Добро, затоа имаат поголема добивка, да речеме, оти се помалку. Па затоа имаат поголема добивка. Од вакви процеси зборам сега, не зборам за сите тие работи ги праќаат граѓаните. Во извршителските канцеларии се вработени правници повеќе него што има вкупно адвокати во Македонија. Меѓутоа тие не ги колку се платите? Да, платите не се Сега се платите, и адвокатските канцеларии, платите се многу адвокатите имаат исто така соработници. Добро, и адвокатските канцеларии имаат по 5-6 вработени, 3 вработени, 10 вработени. Добивката што ја пишува во меѓутоа они во именникот си се водат како адвокати. Добивката што ја пишува во извештаите, добивка каде што се тргнати за вработените. Налично име добивката. Па така. Сега зборуваме, мислам, во ред. Ја шириме темата, да не ја вртиме. Па ја шириме зашто за ширење. 1600 адвокати, да видиме колку адвокати се даночни обврзници. Значи, убаво преиска кажавте, трошоците се големи. Единствено во извршната постапка се наплаќа ДДВ. Зошто во нотарската постапка не се наплаќа ДДВ?
А тоа се само мали аспекти. Не се мали. Овие средства кои што одат во приватни извршителски канцеларии можат да се екипираат судовите. Најдобро е во судот се да се реши. И па тогаш ќе се укинат, па они нема да сакаат да се укинат, ама работа без работа ќе останат за прифатила. Би прифатиле. Би работеле или како судија извршител? Би работела. За плата од 35.000 40. Не, повеќе, али доволно. Колегата знае. Не, во ред. Одговорна е вашата работа, тврдам. Не ми се свиѓа мене и логиката дека сега треба да ги линчуваме извршителите како личности. Да, вие работите по законот, затоа треба да го смениме законот. Затоа велам системски, не овој закон. Повеќе закони. Колешката рече дека народниот правобранител поднел иницијатива за измена на законот за даноци и даночна постапка, така рековте. Ние сме за измена, еве како комора на извршители, како да им помогнеме на овие луѓе кои се влезени, вие кажавте, во лавиринтот, не можат да исплатат стари камати и стари долгови. Ние сме за промена на закон за облигациони односи, во делот, значи не може тоа да се смени со закон за даноци и даночна политика. Закон за облигации да се смени во делот, каде што главниот долг нема да ја надминува каматата. Каматата нема да го надминува главниот долг. Тоа се случува во 100% случаите. Јас не обрнавме внимание на најголемиот проблем. Кога настана проблем со работата во извршителските канцеларии? Во 2011 година при трансферот на старите судски предмети. Значи, ние не може да располагаме и да одлучуваме во име на доверителите. Пружателите на комунални услуги, каде што има предмети од 95 од 97 година има. Значи, извршителот тие пари не ги зима за себе. Со издавање на еден налог, може би за 2, 3 или 4 сметки, сега пресметете вие колку камата има од 97 година. Меѓутоа, ако се скрати рокот на застарување од 10 на 5 години, тогаш би се намалиле ваквите предмети и тоа е уште едно системско решение. Овие застаруваат за една година. Каде е разликата? Таму е запазен рокот за поднесување на предлог за издавање на платен налог. За сметка од 95-та година, во 96-та е поднесено барањето. Проблемот е лоциран во неекипираноста на судот. 6 суди работеле. Останале стотици илјади предмети. Меѓутоа, тоа е тоа што па вие велите. Ако тие се укинате, ако тие 460.000 после 10 години беа укинати, застарени, тогаш немаше да се направи. Се прави. Ако е со закон, да. Или добро, тоа е втората варијанта. Ако е не може од Холандија да пресликувате закон, а имате ваква социјална структура. Мислам, не за вас зборам, за државата. Штета што не е тука заменик министерот за да ги разговараме во системски работи. Ако утре го сменат, ние сме должни да го почитуваме тој што ќе многу прашања има и од граѓаните. Верувам и кај народниот правобранител многу предмети. Пауза за реклами и продолжуваме со дебатата. Имаме многу прашања од гледачите, на Блиц ке ви ги поставам. Например, како е можно да стигне извршување на жиранта, должникот е вработен и добива плата. Не стигнува кај должникот, кај жирантот стигнува, а овој може да плати. Со побарувањата располага доверителот. Значи, и тука имаме, таков е постојниот закон, ако имаме главен должник и жиранти, самиот доверител избира при поднесување на барање за извршување кој прв ќе го наведе. И како може така? Законот им дозволува. А во конкретниот случај можно е, ако првиот главниот должник веќе исплаќа, има некоја забрана за некој долг сосема друг, веќе има 1/3 забрана, по барање на доверителот да се насочи извршувањето на жирант. Значи човек да не стане жирантот и може и доверителот да се избере наместо должникот жирантите да плаќа. Има и предмети кога нели сакајќи да му помогне на некој пријател, колега, да, едниот совесен, едниот несовесен. Има и такви случаи. Има прашање дека извршителите знаат кои луѓе со социјални случаи доаѓаат кај вас. Ви ги носат потврдите, сега не збориме лично вас, и покрај тоа ги блокираат за 15 дена и велат да ги вратат парите. Пушти колку што имаш. Да, колку што имаш, и јас сум била сведок на такво нешто исто така. На социјален случај. Кажам дека ова пушти колку што имаш. Постојниот закон вели дека не се предмет на извршување примањата, паричната помош, социјалната помош. Тие пари нема да ги земеме, така ќе ги изземеме од извршување. Меѓутоа предметот останува. И долгот останува долг. Значи не се доведуваме во состојба на опростување на долг.
Да, меѓутоа извршителот не е моќен и нема законско право да располага. Прилив, например, склучил некој хонорар, завршил нешто, а не, например, се зајми од... Да, Илиевска, повелите ви? Знаете како се сведуваат овие случаеви во пракса? Ке се запри извршувањето и ке се чека години додека тоа лице не се запосли. А во при изминувањето на тие години можете сите да замислите колкава ќе нарасне каматата. Тоа е реално, се согласувам. Тоа е реално, за народот тоа не се па тоа е да се плаши тој социјалецот па да се запосли, па никако не е работа. Па никако не е точно. Значи ова е навистина суров систем. Да. Меѓутоа не е систем за извршување. Пак ќе речам, тие пари се убаво кажувате. Главен долг и камата тие години тече. Значи ги побарува доверител некој. Ама сурова. Ама нема интерес. Да не се вработи. Доверителот да го наплати толку касно. Цело време ние велиме дека е системски, еден од системските закони кој можеби треба да се смени, меѓутоа нема да ги реши проблемите. Повеќе закони да се сменат, вклучително и одредби од закон за извршување. Во односи на меморандумот што го склучите со Министерство за транспорт и врски, зошто тоа не се направи системски со измени на законот, пошто меморандумот нема таква правна сила како што има законскиот пропис. Значи меморандумот ако сака некој извршител ќе го почитува, тоа е добра волја. Ќе погледни во регистерот. Склучивме договор со министерство. Да, меѓутоа нема таква обврзувачка, тоа е останува. Во моментот, значи сега малку пошироко, меморандумот е склучен на ниво комора и министерство. Откако се склучи меморандумот, сите ние извршители склучивме посебни договори со министерството за начинот на користење, да не злоупотребуваме податоци. Да. Значи веќе и се обврзавме дека при прием на предмети апсолутно обврзувачки. Но доколку не постапите по тој меморандум, вие немате последици. Значи не можете дисциплински да одговарате. Тука и последиците дали сте заради тоа што тоа е меморандум, не е закон. Дали сте констатирали повреди на извршителите? Ова што велавме дека само една досега е исклучена, повеќето се били парични казни како да не грешат извршителите. Само блиц да ви кажам. Извршителот оформива извршен предмет 2010-та, во 2018 е блокира трансакционата сметка на должникот. Што правил извршителот тие 8 години? Ние одговор не добивме. Меѓутоа, како институција, ние сме упорни и ќе продолжиме да барање дополнување на одговорот од тој извршител што правил тие 8 години. Имате ли право да ги тужите на некој начин? Не ги тужите, туку да побарате од комората, да ми одземат лицензата, да ги... Кој ги казнува? Значи, Народниот правобранител треба Министерството за правда. Да ги казни. И Министерството за правда треба да врши многу почести, но и поефикасни контроли во начинот на извршување на постапката од страна на извршителите. Например, еден извршител извршува блокира трансакциона сметка на баба на 2 деца од Србија кои што се под нејзино старателство заради што му починале нивните родители. Значи, на таа трансакциона сметка се прелеваат само парите за децата. Меѓутоа, заради таа што таа жена имала кредит и нормално не можела да го исплаќа заради низа отежителни околности во кои што се нашло незиното семејство, сега извршителот ги извршува од парите на децата. Мајки мачевме, како институција на Народен правобранител, да го убедиме извршителот дека не треба да врши извршување од тие средства. Како се чувствувате како човек, вака еве кога ќе ви кажат примери како ви од Народниот правобранител? Ништо не ве допира од се тоа што го гледате и го зборуваат тука? Ние ги доживуваме. Значи секој ден овие лица доаѓаат во И канцеларија. како го извршувате тоа кога апсолутно и можам да одговорам лично за себе. Веќе толку е тешка оваа работа, уште кога ќе пристапат во канцеларија, првото добар ден кога ќе го кажат, ние знаеме. Ама дали е зошто не се откажете? Да кажете, па нема да заработам јас. Па нема да го извршам овој предмет. Па ова не е како што треба. Бидете пак адвокат, порано сте били адвокат. Зошто тоа не го направите? Во моментот законот е таков. Од друга страна, истите поплаки кои ги упатува до Народниот правобранител должникот што не може да плати,
исто поплаки, еве нека Добро, нека народниот правобранител ќе процени дали е бабата на децата и сметката во право или доверителот. Јас го знам откажувања до ден денеска, јас не сум ги видела списи по тој предмет, не сум видела. Или пробно работете, еве, ако треба до толку на доверителот да му чините да извршите, па не мора да земете пари. Ама не се работат, еве, доаѓаме до таа состојба, се правобранителот ја кажа. Зошто извршителот од 2000-та година, од 2010-та рековте не постапувал. Може би е некој таков предмет, па е сега притиснат од доверителот, а зашто не постапуваш? Добро, вие за се имате одговор да се извадите тука. Еве прашања од гледачите. Многу е комплексна и тешка работа. Ве молам ако може да ги одговорите. Тамара Гранчаровска ги собра сите оние прашања на луѓе кои што не контактираа на социјалните мрежи и поставија прашања. 112.000 блокирани сметки во 2017 година поради неподмирени долгови. Рече се идентична бројка и во 2016-та. Ова е билансот на присилната наплата која се врши преку извршителите. Тие во 2016 година наплатиле од граѓаните и фирмите вкупно 118.964.000 евра. На социјалните мрежи топ тема на ваша страна ја отвори дилемата дали на граѓаните им се наплаќаат нереални суми за минимални долгови. Дали може би постои спрега помеѓу извршителите, нотарите и адвокатите? Еве какви одговори добивме. Џонсон на својот Твитер профил напиша дека со исклучок на многу мал процент каде што се наплаќаат високи суми за минимални долгови, другото во врска со извршителите е во ред. Секој треба да си биде одговорен и да си ги подмирува врските на време, во спротивно нормално да плати повеќе од што треба. Силјан Штркот пак смета дека така функционира мафијашка држава. Извршителите се легални мафијашки лихвари. Во нормални држави не е така. Дамеч Картовски пак прашува во која земја постои истиот закон и одговара во ниту една. Во која тоа западно-демократска земја е истиот закон, а нека кажат една и добиваат опклада. Во Словенија од подамна се укинати извршителите, ни напиша на Фејсбук Нушка Андонова, а Дуле Мичич на тоа се надоврзува со прашање зошто не се укинати во Македонија. Според Петар Петровиќ не треба да се укинат извршителите, треба да се ревидираат високите трошоци по извршителскиот тарифник. Лукреција Мајковиќ Атанасовска пак прашува зошто народот не добива опомена прва, втора, последна, зошто на сметките не се јавува заостанат долг за да знае човек дека должи, како да докажеме ние што користим електронско банкарство дека сме платиле кога ни бараат потврда од банка со печат, а банката и за таа услуга наплатува. Каролина Ангелова накратко го опиша своето искуство со извршувањето. Можат се извршителите, јас сум по лична карта жител на село, добив извршување во град. На таа куќа ми го донесоа писмото, но на друга улица се е мешавина на вода и зетини прска насекаде, напиша Ангелова. По долго време повеќе граѓански здруженија во Македонија бараат ревидирање на законот за извршување, особено во делот на начинот на извршување и висината на наградата, тоест тарифникот на извршителите која некогаш и по неколку пати е повисока од сумата која присилно се наплаќа од должникот, особено при наплата на заостанати комунални сметки од граѓаните. Ви сте некако многу се нервозни граѓаните, имате неколку прашања, ве молам близ да ги одговорите за да можеме да одиме во завршница. Велат еве овдека зошто народот не добива опомени прва, втора и последна. На секоја сметка која добиваме од пружителите на комунални услуги, ако имаме еден месец неплатено, веќе има во забелешка за остана долг од таа сума за претходниот месец. Колку опомени добиваат, кажете ми, во кој временски рок? Прва, втора, последна, што прашува секоја, тоа се веќе приватни нели компании, пружатели на тие услуги, освен водовод, секоја си има своја различна политика. Може некој да чека 3, 4, 5 месеци, може и после третата сметка веднашка. А вие како извршители во кој временски рок им ги давате предупредувањата за наплата на извршување? Како ние работиме? Да. Откако ќе се прими предметот, ние како ги примаме предметите согласно законот, сме задолжени по редот на примањата така да постапуваме. Значи сега може да карикирам, зависно која канцеларија колку предмети има. Веројатно во мојата канцеларија може да поминат 5 до 6 дена додека тој предмет не стигне на изработка на налог. Се праќа по пошта, се чека да се врати повратница. И пак се известува уште еднаш? Во меѓувреме нели се проверува, не се блокира сметка, дали е социјален случај, дали е вработен, дали е пензионер. Веќе кога се врати таа првата доставница, се превзема ново извршување. Прашање во однос на господјата село град и тука исто и правобранителката има примери на една врста украден идентитет.
недоволното професионално однесување на сите органи кои што се вклучени во процесот на извршување, во конкретниот случај Министерството за внатрешни работи, кога извршителот бара идентитет, мислам, адреса на живење на должникот, доколку го нема матичниот број на граѓанинот, Министерството за внатрешни работи не до крај професионално се врши својата работа, туку произлегува дека кога ќе најди лице со исто име и презиме и слична адреса на живење, го става тој матичен број и веќе извршителот почнува постапка спрема сосема трето лице. Овде не гледам вина дека има на извршителот, така, значи извршителот уредно се обратил до матична служба на Министерство за внатрешни работи. Да, меѓутоа, ако доколку извршителот неспорно ја доставил налогот за извршување до тој човек, тој истиот ќе можел благовремено да реагира и да ви укаже вас дека не е тој. Имаме сега друг закон каде што како жители на оваа држава ние сме задолжени при промена на адреса или во кој рок да се пријавиме на оживење. Работата е дали некој можеби нелегално го стекнал идентитетот, јас колку што сватив, дали нотарот. Значи ние постапуваме по извршна исправа, дали е платен налог од нотар, дали пресуда во која таму вземате податоците. За крај, бидејќи имаме уште една минута. Пошто се зборува со крадење. Сметате дека најдобро решение да се укинат извршителите, ова приватизација за наплати и повторно се вратат во судовите? Дефинитивно. Ова што толку предмети не се сработиле, едноставно е намера тој сектор да се приватизира. Сега имате железницата не функционира, не знам, сака да приватизираат. Утре ќе биде водовод, задутре нешто друго. На крај гледаме дека штом се приватизира, трошоците се поголеми за граѓаните, а услугата иста или полоша. Илијас, како народен правобранител, што е вашата заложба, затоа што е комплексно барање, имате многу и законски измени се бараат? Сметаме дека најдобро е да се направи системско решение во кое што акцент ќе се стави на граѓаните, а не на извршителите. Во смисла да се уреди уредна достава од која што неспорно ќе се констатира дека граѓанинот благовремено го примило помената дека некому должи, да се намалат каматите, односно најмалку да бидат до висината на главниот долг, да се избегнуваат, односно системски да се решат дополнителните ангажирања на адвокати или на нотари, во насока и во цел да се намалат трошоците кои што должниците, кои што секако да ќе ги сносат во постапката за извршување. Да можат да го наплатат долгот. Од таа можност за наплата на долгот ќе имат бенефити самите доверители. Дали би се согласиле со сето? Апсолутно. Тоа сакав сега да кажам и без да ме прашате во целост ги прифаќам овие размислувања. Како комара би се согласила? Апсолутно, да, и јас дури би додала, значи да во делот на измени на законски одредби да не се надминува каматата, да не надминува главен долг. Во делот на социјалните мерки Министерство за труд и социјална политика да се лоцира точно социјално ранливи категории, бидејќи едно се социјални случаи, меѓутоа социјално ранливи категории се, да речеме, семејства кои имаат еден вработен со минимална плата. Системски да се реши, не со измена на последниот закон, туку да се тргне од првиот, кој неминовно ќе доведе до измена и на последниот. Очигледно дека Министерството за правда треба да ве вклучи и вас како народен правобранител, невладините организации или сега вие сте политичка партија, Левица, има многу добри предлози исто така. Да. И вас извршителите, затоа што не сте само еден партнер со Министерството за правда околу правењето на идните системски решенија, туку повеќе страни. Се во интерес на граѓаните. Јас знам дека времето беше навистина кратко за да одговориме на сите прашања, меѓутоа прашањата ќе ги оставам